Во споредба со лани над 70% е намален брзиот трансфер на пари од странство во Македонија, говорат податоците на фирмите кои се занимаваат со оваа дејност. Голем дел од семејствата од Полошко преживуваа со парите кои им ги праќаа печалбарите, но сега и нашите во странство се плашат за својата екзистенција. Поради неизвестноста ги штедат парите и ретко кој прави трансфер, иако провизијата за овој начин исплата е намалена поради пандемијата. Провизијата за трансферот е намалена во разлика од пред пандемијата, ама џаба кога нема пари. Без пари да биде праќањето кога нема. Именувачниците кои се занимаваат и со трансфер на пари со исти податоци. Менувачниците во време на пандемија се соочуваат со дополнителен проблем. Преку брз трансфер на пари законски може да се праќаат само долари и евра, но други валути не. Со другите валути работевме кога ќе дојдеа печалбарите, но сега нив ги нема, а нашите загуби се огромни. Во ова време од годината секој втор автомобил беше со странска таблица. Сега ретко може да се забележи возило странство. Нијази шерифи од Тетовско камењане годинава нема да го види својот син кој е на печалба. Без гастарбајтерите селата, но и градовите се мртви, вели шерифи. Kad ima pečalbare ima i posla, ima i oni troše. Oni za jedno dva, za koliko mesec, dva bide ovde, oni ogromne pare ostavljaju tu. Svaki troši ono što je zamislio potrošitelj, to je njemu jedan put, dva put godišnje što dolazi. Поранешниот министер за финансии Џевдет Хередини вели дека последиците ќе бидат уште поголеми, ако знаеме дека тие мал број на млади кои се останати да живеат во Полошко за време на летниот период одат на привремена работа во странство, но годинава се останати дома. Младите што немаат работа не можат да одат во странство и таму има рестрикции и забрана на патување, така да мислам дека овој Тетовскиот крај и околината ќе бидат, веќе се гледат последиците, ќе бидат драматични. Одредени статистики говорат дека 20% од БДП се полни од приливот на печалбарите, кои трошат пари во сите сектори, пред се во гостителството, трговијата и туризмот, но година во овие гранки без нив се пред целосен колапс.